Повеќе од 100 километри пат од граничниот премин Меджитлија кај Битола водат до Преспанскиот регион на грчка територија. До истата дестинација од македонска страна може да се стаса за само 10 километри, но грчките власти никогаш не одлучија да го отворат граничниот премин кај Маркова нога, иако постои патна инфраструктура од двете страни на границата. Премиерот Груевски в петок ја покренал оваа иницијатива, но во официјалната декларација на тројцата премиери таков заклучок изостанува. Трилатералната премиерска средба беше ретка можност за македонските медиуми. Без оние процедурални прописи за барање дозвола за снимање, која многу веројатно и со месеци да не ја добиете, но под силна политичка придружба да влезат на другата страна од Преспанското езеро. А таму речиси идентична е состојбата, како и на македонската, но и на албанската страна. Ова е можеби еден од најсиромашните предели во Грција. Со години е подсилен удар на климатските промени. Овде живеат околу 1500 жители. Преспа е единствениот регион од егејскиот дел кој нема грчки топоним. Најголем дел од населението овде во Преспа се македонци, претежно роднински поврзани со трите страни на Преспанското езеро. Речиси сите го посакуваат граничниот премин кај Маркова нога. Но за тоа и за било што друго поврзано со нивниот живот не зборуваат јавно. Велат се плашат. Политиката за нив е тотална табу тема. За сега се уште само политичките представници на виножито јавно зборуваат за малцинските права. Знаете како се чувствуваме? Како да му помогнеме на еден болен човек да се излечи од тешкиот национализам. Во центарот на Лерин, денеска, после многу години битка пред европските институции, ова е единствената двојазична табла. Отворен ум, отвара граници е мотото кое грчките власти се уште не можат да го разберат. Ситуацијата со почитување на малцинствата и на разноликоста во Грција асоцира на 30-тите години за време на нацистичка Германија во 2000-та година. Добро, нема да ти направат тука едно звездичке тука и да ти прават вака по патот. Истото ќе ти направат. Ќе излезе весникот тука, ќе рече дека тој е платеник, антигрчки елемент и реков ми рече, бараш чаре да се жалиш во судниците да најдиш право, никако не можеш да најдиш. Во Преспа речиси сите зборуваат македонски, но годините на асимилација кај некои од нив всадиле сосема поинаква перцепција. Знаат да ви речат, ние сме македонци, а вие скопјани. Ако некој човек се осмели да рече дека да, треба со Република Македонија да има добри односи Грција со ова држава, автоматски утре ден, весниците, ти реков ми рече, вака ќе му покажува и ќе вели, како ти е смет, зошто така велиш, овие се скопјанци, вака, така, ти реков ми рече. Единствената атракција за туризам овде е островот Ахил, кој се наоѓа во малото Преспанско езеро, некогашниот престол на Самуиловото царство. Денеска овде има неколку куќи и остатоци од некогашните 12 цркви, меѓу кои и некогаш најголемиот храм во овој регион, што го подигнал Самуил во чест на Свети Ахил Преспански. Грчкиот домаќин Папа Андреу на двајцата гости од дистанца од околу 500 метри им ја прераскажуваше македонската историја.